Кулова и Буман Мујсовски се доста активни периодов, како со настапи, така и со снимање на нов материјал. Тие деновиве снимија видеопроект со добро одбрани македонски народни хитови во соработка со им продукција. Љуби ме и во твојто срце чувај ме, кога сум со тебе. Со тебе јасно ми е, знај, ти си ми се. Доста активни периодов се Стојне Николова и Бубан Мујсовски и покрај бројните ангажмани кои ги имаат ова лето, тие успеа да пронедат време и за снимање на проект. Станува збор за повеќе сплетови со преработки на добро познати македонски народни песни. Навистина ми е мило што повторно ја продолживме соработката заедно. Така и како што најави, снимавме видеа на нови сплетови од песни, повеќето патриотски. Македонски убави наши песни ќе бидат промовирани за неколку дена. Стојне вели дека овој проект ќе биде малку поразличен од она што досега го работеле и се надева дека истиот ќе биде добро прифатен од публиката. Се разбира, значи со моите веќе долгогодишни соработници, да кажам мојата екипа, Бубан Мујсовски и Јане Рафаиловски. Поздравиме, тие се зад камерите. Така, тие се зад камерите. Нешто малце поразлично од нас, да има за сите вкусови, нели? Така да се надам дека ќе им се допадне и ќе се прифати од страната, нели, на публиката. Јас мора да признам дека додека траеше снимањето, јас се наежив во твојата изведба и од убавите песни кои што ги имате одбрано. Кој ги бираше песните? Дали заедно беше одлуката да бидат овие песни? Па секако, нели, конечната одлука е заедничка, сите се согласивме, но виновникот за овие песни, посебно за патриотските, е Јане, морам да признам, бидејќи навистина има многу онака да кажам осет за тие работи, како и што да се направи се, и навистина му благодарам. Видеопроектот се снимаше во етно ресторанот и Линденска куќа во Скопје, а во соработка со им продукција. Љуби ме и во твоето срце чувај ме, кога сум со тебе среќата. Твојто срце чувај ме, кога сум со тебе, јасно ми е.